Птоломеите, Птоломеј, некој од тие Птоломеите, не го знам сега искрено кој бил, вика, ајде да го направиме новиот календар спрема новото устројство на небото. Што значи тоа? Иако е почнато 5508 години пред нашата ера, земена точка на мерење на времето или почетокот на цивилизацијата, кое што вели кога се отворило небото. Ние не знаеме што значи тоа отворило небото. Дали дошле вонземјани, дали, не знам, појма немаме, така е напишано. Мерејќи го времето на начин кој што го мереле преку, како по кино, преку наблюдување, оптички наблюдување на движењето на планетите, секогаш се појавува за одреден временски период или вишок или на помалку недостаток на денови, на часови и така.